Како општина направивме напор конечно да оддадеме почит и едно должно внимание и на сите тие позначајни личности од историјата на градот Радовиш во соработка со Сдруженијето на борците од Народно-ослободителната борба со заедничка иницијатива. Еве конечно после долги години ние како општина посветивме внимание да обновиме делот спомен-обележјата посветени баш на историските значајни личности за градот од овој период. Имено се работи за реконструкција на два спомен обележија. Едното е овде на планината Плачковица, кое спомен обележие посветено на значена личност од историјата на Радовиш, тоа е дедо Дане Трајков, и политичка, и борец, значи личност, ако ја анализираме од повеќе аспекти, и те како заслужува, значи, должна почит и внимание од нас како денешни генерации граѓани на општина Радовиш. Впрочем, и тоа го направивме ние и вие самите можете да забележите дека еве интензивно фирмата изведувач работи на реконструкција на оваа спомен обележје и очекуваме еве за 11 октомври државниот празник и официјално и свечено биде завршено и пуштено ова спомен обележје. Станува збор за инвестиција некаде од околу 800.000 денари, односно околу 1 000 000 денари. А паралелно на нова, како што кажав, работиме и на реконструкција и изградба на уште едно спомен обележје, тоа е во селото Војславци. И таму, значи, ќе оддадеме должна почит и внимание на сите тие борци од Народно-ослободителната борба, од селото Војславци, кои што го еве дале својот живот и оставиле белег и не заложиле нас како денешни генерации граѓани на Радовиш, како што кажав. Значи, вкупната инвестиција која што општина Радовиш ја прави за реконструкција на овие две спомен обележија е некаде околу 1 500 000 денари. Тука нема да застанеме во соработка со Сојузот на борците од Радовиш. Ке продолжиме еве во текот на и наредните години да ставиме акцент и на останатите спомен обележија генерално во Радовиш. Стрикно е овде во на ова спомен обележје, што ќе опфаќа реконструкцијата, дали ќе има партерно уредување или само споменикот ќе биде? Целосно, значи нов лик, односно целосна изградба на ново спомен обележје, ограден зид, партнерно уредување, нова спомен плоча, клупи, осветлување на истото, фонтана за водоснабдување и генерално, значи за брзо време и вие како медиуми и граѓаните и сите, значи посетители на планината Плачковица ќе имаат едно пријатно катче за одмор и рекреација, а од друга страна паралелно ќе оддадеме, како што кажавме, и должна почит и внимание на оваа наша значена личност дедо Дане Трајков. Дали во селото Војславци ќе биде исто време? Да, генерално, значи се работи за сличен или ист концепт и реконструкцијата и изградбата на спомен обележјето во селото Војславци е од сличен карактер, целосна реконструкција, ограден зид, хортикултурно уредување, партерно уредување, нова спомен плоча, генерално, значи темелно ќе го смениме претходниот лик, односно состојбата во која што моментално се наоѓаат генерално сите спомен обележја. Up.